Денеска во Мултикултурниот центар градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски организираше свечен прием на нови 345 првачиња во детската организација од кочанските основни училишта. Со свечениот прием градоначалникот на првачињата им посака успех и среќа во понатамошното школување. Во првата недела од октомври извршивме прием на првачињата во детската организација. Традиционално секоја година првата недела е посветена на детето и со свечената заклетва која што ја даваат првачињата, тие се вклучуваат во најмасовната организација. Оваа година имаме 345 нови првачиња, нови членови и јас им посакувам да имаат убаво детство, да имаат среќа и да ги почитуваат оние обврски кои што им ги даваат и родителите во семејството и наставниците во образованието. Нека им е со среќа. Свечената програма беше збогатена и со настап на училишниот хор од Основното училиште Марина Попиванова, како и настап на третоодделенците од ово училиште со ритмичка музичка точка.